Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ е одговорна и сериозна партија, која има директна и постојана комуникација со сите граѓани. Караванот за разговори за обнова на Македонија изминатиот период стапна во буквално секое населено место. ВМРО-ДПМНЕ во Кавадарци исто така постојано ги слуша потребите на граѓаните и ранливите категории, за да можеме да ги согледаме нивните потреби и веднаш по доаѓањето на новата власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, да им помогнеме и да ги решаваме нивните проблеми. Само таквиот однос помеѓу нас и граѓаните, постојан и принципиелен, ни помага да изградиме долготрајно и нераскинливо партнерство. Иако се тука новогодишните празници, ние не застануваме. После одржаните средби со претставниците на слепите лица од Кавадарци и по средбите со жителите од руралните средини, очигледно е дека луѓето се длабоко разочарани и прелажани. Ветија, но не го донесоа животот. Најавуваме средби со пензионерите во Кавадарци, каде што евидентно е дека власта ги гледа само како предмети за политички пазарења и ги потценува. Најавуваме и посети по домовите на сите оние со кои што немавме прилика да разговараме низ текот на разговорите за обнова на Македонија и да ги чуеме маките одблиску. Едно е сигурно, граѓаните од оваа власт се длабоко разочарани и чекаат што побрзо да замине. Сите упатуваат една порака, а тоа е дека се нестрпливи да ја сменат власта која не им нуди просперитет. Ние ги слушаме нивните потреби и проблеми и ветуваме дека нивните барања, кои се неопходни за функционирање, конкретно кај слепите лица, ќе се решат веднаш по доаѓањето на власт, бидејќи тоа им се основни права загарантирани со сите демократски конвенции во светот. Ние подаваме рака на оние што им е најпотребно, но и на оние кои имаат идеи и визии. Затоа, сите оние кои што имаат визија и идеја за да го направиме Кавадарци и Македонија поубаво место за живеење, ги поканувам да дојдат во штабот на ВМРО-ДПМНЕ. 12 април доаѓа и ќе победиме за да ја вратиме довербата и достоинството на граѓаните.